Денес, најголем дел од времето, го минуваме и препаме дозата, гремејќи на телефон и на социјалните медиуми. Јас користам Инстаграм, Фейсбук, Твитер, Јутјуб и добивам информации целија свет. Иако лайкот е повеќен од било што, мене тоа не ми представува некоја огромна заинтересивност. Јас споделувам тоа што мене ми се допаѓа и тоа е најбитно за мене. За време на пандемијата, сите читавме и слушавме различни вести, новинарски статии, информации, мемиња, но се што читаме не е точно. Има голем број на дезинформации кои добро знаат да се поиграат со нашиот ум. Затоа, секоја информација која што не беше од веродостоен извор, јас ја проверував на www.snopes.com. Може би не сте слушнале, но бидете да се проба. Никогаш не можеме да бидеме добро заштитени онлайн, но барем можеме нешто да направиме. Како, например, нашиот профил да биде приватен. Фотографиите и постовите кои ги споделуваме да ги гледаат само нашите пријатели. А лузинката е нешто што е само за тебе. Никогаш никому не можеш да веруваш целосно. Да се заштитиме онлайн. На сите нам не е многу интересно да минуваме време на социјалните медиуми, нели? Цел ден да гледаме филмови на Netflix, да правиме TikTok, да слушаме музика на YouTube, нели? Епа не! Ние сме само почеток на мизерниот свет кој што станува се помизерен и помизерен од година во година. Живееме во еден аватарски свет, живееме во собствената лага дека ни е преубаво да броеме лайкови, да броеме следбеници. Станува модерно да имаме 2000 следбеници, а само 5 од нив ги знаеме, само 5 од нив ни се пријатели. Живееме на вистина во еден аватарски свет, затоа што излегуваме со пријатели, а не ни се погледнуваме, затоа што ние сме презафатени да снимаме бумеранг за стори и да испратиме снап со пријателката до нас дека ни е преинтересно, а не ни се погледнуваме во очи, не ни разговараме, не ли сме мизерни? Дали некој од вас се сеќава на времето кога ни беше многу убаво? Кога намеш со Photoshop, филтери, Snapchat, Instagram, Facebook, TikTok, знаеме што значи да се игра ластик, знаеме што значи да се игра криенка, брканица, джамли. И беше многу интересно. Имавме прекрасно детство, но интернетот не беше вака распространет. Само на неколку дена да исчезне интернетот, 2, 3, повторно да сфатиме што значи интересен свет, што значи свет исполнет со среќа, со насмевки на лицето и ечење на гласовите на децата во малото. Многу бав свет, искрено чувствувам носталгија. Да исчезне интернетот би било многу интересно. Свет со смеја и среќа и плюс испарлани раце, многу песок, изгребани колена и така во очите, дека си изгубил многу джамбо. Љубов. Љубово е да си заљубен, љубово е да сакаш, љубово е да знаеш кого сакаш. Љубовта е слепа, велат, а заљубените ослепуваат. Но ние некако ја претеравме, не мислите така? Сакаш, заљубен си во некого што не знаеш и дека постои, затоа што водите онлайн љубов. Не знаеш ни дали воопшто е машко или женско, дали неговите лични податоци се точни или лажни, дали се работи за личност која што е на профилната или е сосема друга личност. Blind date. Ужас. Предпочитувам сите на челлендж. Да пробаме барем една недела да седиме без интернет, без социјални медиуми, и да видиме дали ќе издржиме. Барем времето ќе ни поминува убаво, со пријатели, во природа, шетање, уживање, летни авантури. Пробајте!